Учениците од кочанските основни и средни училишта кои победија во Белград учествуваа на натпреварот по роботика Регионална Адрија Лига, што на 10 март се одржа во Гроспулје, Република Словенија. Оттаму се вратија со одлични резултати. Освоија прво место во конкуренција основни вредности, трето место во конкуренција игра со роботи и прва награда му беше доделена на Гордан Анастасов како најдобар ментор. Ја продолживме онаа приказна која што започна заедно со Ротари клубот Кочани Виница по победата во Белград, која што го освоивме, знаете сите, првото место. Бевме на регионалната Адрија Лига во Словенија, каде што и од таму се враќаме со прекрасни резултати за нас. Значи, го освоивме првото место во делот на основни вредности, потоа трето место во Робот Гейм или играта со роботи и јас ја добив престижната награда како најдобар ментор на Адрија Лигата за сезоната 2017-2018. Значи, следен чекор е и се надеваме дека ќе добиеме позивница за Европско првенство кое што ќе се одржи во Унгарија. Сега за сега уште немаме информација. Последната информација ми е од словенците дека до 20 март треба да ни известат, бидејќи ние уште немаме лига наша во Македонија и немаме лиценца за натпреварување на Европското првенство. На натпреварот во Словенија учениците се натпреваруваа во силна конкуренција од најдобрите тимови од повеќе европски држави, а организацијата била на високо ниво. За учениците ова е уште едно големо искуство и на нивно задоволство се вратија со одлични резултати. Дотолку повеќе што на вакво натпреварување од ваков ранг учествуваат прв пат. Сега се надеваат на учество и на Европско првенство што ќе се одржи во Унгарија. Инаку, учеството на натпреварот на Фрст Лего Лигата што се одржа во Белград беше финансиски покриено од Ротари клубот Кочани Виница, а патувањето за Словенија финансиски го помогна Универзитетот Гоце Делчев од Штип.